Во периодот од половина година, Средното општинско училиште Димитар Мирашчиев реализираше повеќе активности како на инфраструктурен план, така и на едукативен план. Реновирани се ставени во функција сите ВЦ чворови. Од наредната недела со завршувањето на учебната година започнува комплетно реновирање на ВЦ санитаријата. Поставени се клупи во задниот дел на дворот, уредени се има нови насади на цвеќиња, дрвца, жардинерии и така натаму. Што се однесува до воспитно-образовниот дел, имавме неколку настави. Најпрвим во месец март имавме модна ревија заедно во координација и организација со Дом на млади и Технолошкиот факултет при УГД. Следна активност беше во април. За прв пат после 11 години учествувавме на образовно рандеву во организација на МАСУМ со уште 50 други училишта од Република Македонија, на кој што се представивме со своји производи. Нареден настан на кој што учествувавме беше скорешното образовно рандеву општинско на 1 јуни, каде што со сопствен штанд и производи се представивме пред идните средношколци, односно пред деветооделенците. Треба да кажем една битна работа дека единствено училиште од Источна Македонија, сме средно училиште единствено од училиште Македонија, вклучено во фондацијата ЧИС, италијанска фондација. Еве утре тие ни доаѓаат на гости и следната учебна година група на наставници и ученици ќе престојуваат на Сицилија во Палермо со размена на ученици и неколку дневна обука. За следната учебна година, Доневски се надева дека Средното текстилно училиште во Штип ќе успее да формира 3 паралелки затоа што образовните програми се примамливи за идните средношколци. Оваа година се надевам на малку поголема бројка на ученици, меѓутоа очекувам помош и од локалната власт и од ресорното министерство, уписната политика. Се надевам дека ќе успееме да формираме најмалку 2, а можеби 3 паралелки. Покрај редовните образовни програми, новина во Средното општинско училиште Димитар Мирашчиев во Штипје што е верифицирана и програма за образование на возрастни за побарување образовни профили на пазарот на труд, како што се шивачи на текстилни материјали и кои ќе учат основно ниво од страна на Центарот за образование на возрастни, а исто така во процес е и верификација на установата за спроведување на обуки за образование на возрастни за побарување образовни профили на пазарот на трудот.